Ден заедно со градоначалникот на општина Петровец извршивме увид во градежните активности за новата градинка во оваа општина. Именно минатата година во август месец ја започнавме изградбата на овој нов објект кој што како што можеме да видиме денес е веќе во завршна фаза. Пристигната и опремата и набрзо ќе започне опремувањето на оваа нова детска градинка. За изградбата на овој објект инвестицијата вкупна е во износ од 15 милиони денари, при што општината го покри делот за градежните зафати за изградбата на градинката, доека пак Министерството за труд и социјална политика согласно договорот кој што го направивме со општината го покрива делот за опремување на овој нов објект, оваа нова детска